Крај на зимскиот распуст. Од утре 20.000 ученици од регионот повторно на училиште. Додека основците и средношколците одмараа, училиштата деновите ги искористија за подготовките за второто полугодие. Техничкиот персонал обезбеди услови за започнување на наставата, нафта имаме доволно, така што ова студено време нема да не изненади, учениците можат уште од утре да започнат со посета на училиштето во перфектни услови. Во сите училишта беа преземени и сите потребни хигиенски мерки. Извршена е дезинфекција, дератизација и дезинсекција на училиштето. И покрај ниските температури, можеме да кажеме дека нашите ученици од утре ќе можат да престојуваат во добро затоплени училници, тоа значи дека училиштето има обезбедено потребното гориво. Во меѓувреме, додека едни чистеа и дезинфицираа, други се подготвуваа за активностите што ќе започнат со самиот старт на полугодието. Информатичкиот тим работеше во текот на изминатиот период на оспособување на компјутерската опрема, со што 25 јануари е денот кога ќе започне екстерното проверување, ние како гимназија сме подготвени за тој предизвик. Вакви и слични активности се преземени во сите основни и средни училишта во регионот. Засега нафта имаат обезбедено сите образовни институции, што значи дека основците и средношколците утре ќе седнат во топли училници.